Кинеската компанија DeepSeek објави дека го обучила својот модел на вештачка интелигенција R1 за помалку од $300,000, користејќи 512H800 чипови од NVIDIA. Обуката траела само 80 часа, а претходно биле користени 100 чипови за експерименти со помали модели. Во научен труд објавен во списанието Nature, DeepSeek објаснува дека чиповите биле легално стекнати и дека не користеле забранети H100 чипови. NVIDIA го потврди ова, додавајќи дека моделот бил развиен во согласност со американските извозни контроли. Ова е значително поевтин процес поредено со трошоците на американските компании. OpenAI, на пример, потроши над $100 милиони за почетна обука на ChatGPT, според извршниот директор Сем Алтман. Microsoft објави дека Copilot сега е достапен глобално како додаток во Game Bar на Windows 11, овозможувајќи им на геймерите да добиваат совети и поддршка директно во текот на играњето, без да ја напуштат играта. Новата функција вклучува гласовни команди, анализа на екранот за персонализирани совети и предлози, како и поддршка со трикови и кратенки за Windows. Copilot може да препознае елементи од играта и да понуди релевантна помош во реално време. Иако наменет за геймери, овој додаток е дел од пошироката визија на Microsoft за интеграција на вештачка интелигенција низ целиот Windows екосистем. Експертите очекуваат дека алатката ќе биде особено корисна за почетници, но и за напредни играчи кои сакаат попаметна поддршка додека играат.